одбереме човек од фелата, ќе одбереме човек професионалец, ќе одбереме човек кој целиот свој професионален живот одлучувал, решавал и за судбини на луѓе, и за настани, и за случаи, и во сферата на судството, и во сферата на обвинителството, единствено според словото на законот. Почитувани на новата власт во Република Македонија, на владата во Република Македонија, на извршната власт во Република Македонија и на законодавната власт во Република Македонија, не е местото да носи одлуки, ставови, коментари во однос на работите на судската власт. Нема мешање на властите кои се строго определени и по устав и по закони, меѓутоа кои очигледно во изминатиот период беа мешани, беа злоупотребувани и всушност целата политичка криза произлезе од тоа. Верувајте ми, имам дилема. Имам дилема заради годините на предложениот кандидат. Правник пред пензија, не сум најсигурен колку ќе успее да ги спроведе реформите, меѓутоа ми дава надеж искуството. Правник од 87 година. Судија, јавен обвинител. А морам да го споделам со вас, особено од информациите што ги имам од Советот на јавни обвинители на Република Македонија, ставовите на досегашниот член Любомир Јовески во Советот, сепак ми дава надеж дека искуството треба да има предност над еланот на еден евентуално млад правник. Јас сум стар пратеник. Тука од ова говорница ќе ви кажам дека денеска се гордеем што како пратеник од мнозинството не гласав за Маркос Врлевски. Сакам утре да се гордеем како пратеник од мнозинството дека ќе гласам за Любомир Јовески. Ние како албанци, како албанска заедница, често сме имале проблем во однос на ово јавно обвинителство. Често сме имали јавни обвинители кои покренувале постапки против албанци, познати веќе афери кои се во јавноста и секако дека не сакам да ги повторам. Во однос на овој предлог на владата имам едно конкретно прашање. По јавните медиуми има информации кои сакам да ги слушам секако од предлагачите на предлогот, дека овој јавен обвинител кој се предлага бил дел од судиите кои учествувале во аферата со 90-тите години. Познатата афера некаде 93-94 година, значи овој јавен обвинител бил дел како судија кој ги осудувал тогашните осудени лица, албанци, и афера која се до ден денеска остана нерасчистена.